Љубилјана Бушковски-Бришковска, вие сте заменик министер за правда. От основањето на овој претенички состав до ден денес, вие во целост го представувате Министерството за правда, ние министер овде немаме видено и за се сте одговорни како и министерот за правда, во политичка смисла се разбира. Ако добро паметам, вие сте политички функционер во истово Министерство за правда, уште од 2008 кога сте избран за државен секретар, понатаму 2011 за заменик министер за правда. Меѓутоа и покрај бројните ингеренции што ги имате, и фактичката ваша позиција и моќно и формалната што ви ја дава законот, нема сте и ниту збор не слушнавме од моментот на поставувањето, од како се случи случајот Шипович, тука е и сликата, можете да го погледнете, да се сетите за кого станува збор, иако вие како институција имавте клучна улога во целиот овој случај, станува збор за екстрадицијата, бидејќи за екстрадиција, вие тоа го знаете, јавноста е должна да го знае, надлежно е Министерството за правда. Имено од како господинот Шипович беше приведен во Виена од австријските власти, потребно беше се спроведе негова екстрадиција во матичната држава. Него му стоја на располагање повеќе механизми, да речеме да побара политички азил, да речеме да побара одолжување на неговото спроведување дома, да речеме да побара да не му се суди дома, бидејќи очекува дека ќе има неправедно судење, како што тоа го направи Санадер. Но не, господин Шипович сам побара и потпиша веднаш да биде спроведен назад, согласно вашето како Министерство барање за екстрадиција, иако му беше изречена мерка притвор во времето кога беше во австријските затвори. За таа цел, австријските власти ве известија вас, како Министерство за правда, ви кажа дека е приведено лицето што се бара согласно меѓународната потерница и побараа од вас документација. Документацијата се состои во следново. Треба да се испратат генерали на приведеното лице, слики, отисоци од прсти. Основни документи за лицето, за да се идентификува и да може се спроведе назад. Госпоѓо Бришковска, Бошковски, колку време беше потребно на Министерството за правда да ги испрати овие податоци? Не знам што ќе ми одговорите, дали ќе ми ја кажете вистината, јас ќе кажам заради јавноста да знае 3 недели. 3 недели господинот Шипович беше во Австрија, далеко од својот дом, далеко од своето семејство, далеко од своите блиски. Лежеше по затвори австријски. Заради тоа што австријските власти чекаа од вас, лично од вас како заменик представник на тоа министерство и од Блерин Беџети. Вие сте најодговорни. Слика, генерали и отисоци од прсти на Шипович кои вие ги имате во компјутер и со едно притискање на копче ентер можевте да ги испратите. Моето прашање до вас е: тортурата што свесно му се правеше на Шипович заради одолжувањето на целата постапка екстрадициона и седењето негово во Австрија, и живувањето и политичкиот реваншизам што му го направивте на господинот Шипович, оставајќи го надвор од ковината цели 3 недели за да испратите основни документи, чива идеја беше, чија одлука, ваша лична, на вашите партиски шефови или можеби на Блерин Беџети, вашиот министер? Благодарам. Благодарам. Повелете, господја заменик министер, да одговорите на прашањето. Благодарам, председателе, благодарам, пратеник, во однос на поставеното прашање. Не би имала многу да должам во однос на претходните констатации кои што се дадени од ваша страна. Процесот на екстрадицијата, значи согласно закон во надлежност на Министерството за правда, можам да слободно да ги отфрлам, значи сите констатации и тврдења од ваша страна дека со одолговлекувањето на постапката во делот на екстрадициониот притвор на господинот Шипович се правело од страна на Министерството за правда смислена тортура во делот на правата на господинот Шипович. Значи, слободно можам да ги отфрлам како неточни и да кажам дека целокупната постапка за екстрадиција, која што ја поведе Министерството за правда, е во рамките на законските рокови и дека во ниједен момент Министерството за правда со ништо, ниту со била каква друга постапка, не загрози или пак, како што вие кажавте, направи тортура во делот на правата на господинот Шипович. Благодарам.